ни се обидува и преку медиумите, и преку институциите да создава такво некое мислење дека невладините организации се непријатели на државата. Целата таа постапка е веќе смислена, бидејќи не бара европски проекти, иако ние им ги нудевме, а ги имаме, бара документи и проекти од Сорос. Излезе дека биле сомневање или индиции дека се занимаваме со тероризам и организиран криминал. Сепак е страшно затоа што ти веќе знаеш според тоа како течат работите, дека ова не е ништо рутинско, дека ова е хостилно, непријателско, насочено со цел да дојде и да те затвори. Еден амбасадор на голема институција што беше дојден кај нас, дури се интересираше зашто сме покренале контрола на работењето на граѓанските организации. Контрола може да врши само донаторот во нивната земја. Јас велам на тоа, а што ако донаторот е од терористички организации? Од терористички организации? Целата ова постапка беше покренето од Државната комисија за спречување на корупција. Од таму беше поднесена иницијативата во Министерството за внатрешни работи, од таму беше формирана една работна група, вклучувајќи и Управата за финанска полиција, Управата за јавни приходи и МВР заедно да ги проверат овие наоди од Државната агенција за водење корупција. Државната комисија за спречување на корупцијата располага со определени, значи со знание од извори на информирање кои што се интернет и одредени телевизиски канали, како и врз основа на пријави од граѓани. Барањето се однесуваше за незаконитости поврзани со финансирање на изборна кампања во периодот од започнувањето на кампањата за парламентарните избори кои што се одржаа во декември 2016 година, па се до нивното завршување со објавување на конечните резултати. Значи тие беа сомненијата. Имавме во себе порив и од општествена одговорност да го истакнеме нашиот став. Ни на крај памет дека тука ќе се соберат па може би некои 1000 луѓе во некој горе доле и дека тоа навидуме спонтано собирање. Јас сум тука присутен и тоа е моја легитимно право да бидам присутен, уставно загарантирано. Еден шамар, два, три бокса у целата ситуација, од тоа се направи фама. Малте не испана дека ова, бевме тука во Берут. Во 2009-та првиот еклатантен пример на студир на различни идеи беше околу изградбата на црквата на площад, од кога за прв пат архибригадите и студентите на архитектонскиот факултет доживеа практично терор. Тоа беше првата индикација кога рековме дека со оваа власт нема да биде лесно. За прв пат реков ова ќе заврши со крв. Нападите доаѓале во секаква форма, од медиумски напади најчесто до по инакви притисоци. Уште кога беа првите протести против полициската бруталност во 2011, против убиството на Мартин Нешковски, против прекомерното користење на сила од страна на полицијата, младите луѓе што беа таму затоа што не сакаа тоа да се повтори, беа оцрнувани и етикетирани. И тогаш се појавиа оние фамозни црвени кругови кои до ден денес фигурираат по нашиот медиумски пейсаж. Стоп за полициска бруталност! Стоп за полициска бруталност! Oh!
На Република Македонија и јакнење на независен граѓански сектор кој нема да биде под ничија контрола. Власта решила дека нема веќе каде, дотерана е до ѕид и мора да посегне по тоа што е последна алатка за која што и самата е свесна штетата што ја направи, да се справува со граѓанските организации. Во налогот од Управата за јавни приходи пишуваше анализа на ризик. Општо, не пишуваше ништо. Во налогот што го добивме од јавното обвинителство, пишуваше разно. Само дека се води предистражна постапка и дека овие документи ни се потребни во тој процес. Таков тип на контрола доликува на, не знам, криминал. И најстрашното е што ти знаеш дека нема ништо проблематично, ама не знаеш зашто се тука, не знаеш како тоа ќе заврши, а многу одамна си ја изгубил довербата во системот за да мислиш дека ова ќе биде фер. Оде до тој абсурд што буквално бара од нас исказ дека ние, како организација, соработуваме со неколку странски фондации и организации, се со цел да го урнеме поредокот. Значи, тоа беше таа квалификација која што им беше наметена на тие инспектори и доаѓаат со таа намера. Следењето на парите, начинот на како се дадени и за која намена се потрошени парите. И во само во тој дел ние бевме вклучени во проверките во невладините организации. Сите овие проверки траја долго поради тоа што стануваше збор за проверка на 22 правни лица, односно на сметките на 22 правни лица, како и на физичките лица кои што беа одговорни лица во овие невладини организации. Речиси секоја недела ние имавме луѓе од
управата за јавни приходи или тука во Метаморфозис или кај нашиот сметководител. Беше интересно дека управата за јавни приходи рекоа дека ќе направат инспекција и ќе ги проверуваат сите наши проекти, значи финансиското работење за сите наши проекти, а јавното обвинителство се фокусираше само на оние проекти кои беа финансирани и поддржани од USAID или од Американската амбасада. Нашиот налог беше дека она што се контролира кај нас е останато. Активности што не се опфатени. Кој може да разбере што значи тоа? Не беше ни нешто конкретно, ние бевме категорија останато. Понатаму добивме проширување на налогот од една година контрола за 5 години. Објаснувањето беше анализа на ризик. Властите не удрија само посредствата на Фондација Отворено општество Македонија, туку удрија посредствата на USAID, на Европската унија, на Швајцарската развојна агенција, на средствата на сите оние донатори кои што со години се залагаа за демократизација и се залагаа за демократизација на ново општество. Со еден ваков удар да се прати пораката и до меѓународната заедница која што Груевски ја кажа во прогласот на 17 декември дека сака да раскрсти со сите амбасадори со целиот меѓународен фактор. Некои амбасадори почнаа премногу да се мешаат во внатрешната политика на земјата. Тоа мора да запре. Колку таа негова идеја се граничи со лудило, тоа е друго прашање. Пазете, он направи некролози од сите амбасадори во Македонија. Те еднаш беа невладините организации, па потоа беа странските амбасади заедно со невладините организации. И мислам дека тоа беше начинот на кој што функционираше нивната пропаганда. Случи 5 мај, на кој што протест излеговме сите спонтано поради револтот кој го што чувствувавме од она што го слушнавме, или тоа беше бомбата за убиството на Мартин Ишковски. Тој протест ескалираше, беше долг ден и беа апсени студенти кои што беа учесници или во студентскиот пленум. Нашата недвосмислена одлука после тоа беше да ја прекинеме секаквата соработка со владеачката гарнитура тогашна. Бивме сведоци на врискања од страна на млади вознемирени луѓе на 5 мај, додека ги растеруваа по скопските сокачиња и улици. Полицајци влегуваа во библиотека во 11 навечер да бараат кои студенти била таму на протести, како да студентите не учат навечер во читалните, како да тие се нечии дежурни виновници. Од кога сето тоа се случи, се поставија тенкови кучиња пред читалната и не ни даваат да излеземе надвор од читалната. Владата имаше проблем да свати дека граѓаните на улица се на таму затоа што тие така веруваат и сакаат и мислат дека е потребно. И во континуитет се трудеше на секој некој да му прикачи причина поради која не треба да биде таму или закана или уцена. Тоа не се чувствуваше само на протестите, тоа се чувствуваше и надвор од протестите. Знаеме дека неколку активисти беа нападнати. Тоа се состоеше баш во употребата на луѓето кои беа надвор од институциите. Активистите не беа нападени од луѓе вработени во МВР, беа нападени од качулки, кои што беа во служба на партијата на власт. И тоа така се развиваше. Thank you.
студентскиот пленум почна, ја пробија таа дистанца која што врз која што се базираше таа идеолошка подлога дека владеачката гарнитура е све она месијата кој што ја има таа мисија да нас не ослободи од злото. Ние пробивме таа дистанца со тоа што почнавме да го имитираме, да имитираме владеачката гарнитура. Рекоа, они почнаа да не заокружуваат, ние рековме не, нема потреба тоа да се случува, ние сами ќе се заокружиме. И одеднаш јавноста почна да се препознава во заокружениот студент. Како бесрамни манипулатори не заокружуваат и не вмешуваат во своите гадни политички сплетки. И потоа, како бесрамни виновници падени во собствената самка, ни затвараат врата пред нас и не влекуваат ролетни на прозорец, која ги повикуваме на разговори на соочување. Нештата се сведоа на ниво на ментална војна, на психолошки терор. Замислете секој ден, со месеци, ти доаѓаш и се што правиш, копираш документи, образложуваш документи кои биле пред 5 години и едва и дури се сеќаваш, само објаснуваш и наоѓаш. Многу луѓе од оваа канцеларија помагаа тоа да го направиме, бидејќи едноставно не се завршува таа работа. Беа толку неписмени и не неспремни во однос на инспекцијско надзор, што на секој дополнително прашање што треба да биде поставено, излегуваат надвор, се консултираат со нивните шефови, се враќа, пак поставува прашање, пак излегува надвор. Това беше смешно. Некои деца кои што ама буквално не си ја знаат својата работа, каму ли да го знаат работењето во невладината организација. Не знаја што барат. Само беше јасна нивната амбиција, односно нивната инструктажа, дека треба да протресат се многу добро и да видат таму нешто мора да има, мора да се најде. Ја мислам дека очекувале тоа што го збореа по телевизија, дека ќе најдат, дека ние сме плакале луѓе од опозиционата партија, дека сме финансирале активности на опозицијската партија и кога видоа дека тоа го нема, мислам дека тука им се руши целата, рушеше целата шема. Мораше да се најде некој непријател, мораше да се измисли непријател. И мислам дека најлесно беше за таа пропагандна машинерија невладиниот сектор и Джордж Сорос, онака баш лично како личност, да се представи како непријател, затоа што после преку пропагандната машинерија они да се покажат и како некои заштитници. Значи, во овој документ, кој што ќе ви го поделиме, е преки испратен до поголем број на инстанции во Соединетите Американски држави. Зборуваме пред се за луѓе кои што имаат надзорна улога врз работата на USAID и кои што може, треба да бидат информирани за тоа дека USAID дава милионски суми на фондацијата на Сорос во Република Македонија. И во него на детален начин напишано на како се биле злоупотребувани овие финансиски средства кои што се доделуваат наводно за развој на демократијата, наводно за добро владење со државата, а всушно се доделуваат за организирање на насилни протести и за обидено уривање на легалната, легитимната власт на Македонија. Извадија еден извештај кој што е полн со лаги, манипулации, непрецизности, но и со податоци до кои што не дојдоа од нашите веб страни, каде што е очигледно дека
има спрега со институциите, па некои информации им се прелеа. Четворица инспектори на Американскиот конгрес беа во сериозна мисија во Македонија. И пред властите на Американската држава, нели, требаше да не да се правдаме, туку да се објаснуваме што работиме, како работиме и зошто го работиме тоа што го работиме, така што направија штета. Паричните средства не доаѓаат директно само од фондацијата Отворено општество, туку средствата се префрлаат од ФОМ Македонија на невладени како Метаморфозис или НВО инфоцентар. За подоцна овие поголеми 3-4 невладени организации или како што е Хелсиншки комитет, да ги пренасочуваат парите кон овие помалите организации низ цела територија на Република Македонија. Еден од мегафоните, Никола Србов, кој што директно према мене се има произнесено преку социјалните мрежи, дека јас како извршен директор за една година имам земено 69.000 евра и тамо некој кусур, пари од Сорос, се со цел да работам за сметка на СДС и дека организацијата наша КАМ има земено повеќе од пола милион евра за да работиме на изборната кампања и да го унасочуваме народот и граѓаните во тој изборен процес. Кажува дека милионски суми влегуваат во Метаморфозис и Метаморфозис после тие пари со тие пари финансира партиски активисти на СДСМ. Тоа беше толку страшно во тој момент што и тоа е второто ниво на кое влијаеше целата оваа хајка, личното ниво и не само кај мене, туку кај сите вработени, што почна и најблиските пријатели, па дури моите родители да ми прашуваат што вие работите. Ти стварно многу патуваш. Стварно е тоа што го пишува за тебе и што зборуваат за невладените организации дека вие соработувате со странски шпиони. Онака и тоа е поразително на некој начин. Управата за јавни приходи заврши со тоа што не казнија за тоа што не сме платиле персонален данок за луѓето од странство кои сме ги сместиле по хотели во Македонија. И дека сме требале да платиме данок, иако тоа во законот не го пишува, они така го толкува и ние таа казна требаше да ја платиме, бидејќи ќе се жалиме во тек е тој процес, меѓутоа ние мораше таа казна да ја платиме веднаш. Но исто така тоа ни покаже колку всушност имаат моќ инспекторите на УЈП во Македонија. Не натераа да платиме дополнително персонален данок за подадена хуманитарна помош, бидејќи во целиот изминат период при нивните проверки не успеа да најдат ништо буквално што е противзаконски. Хуманитарната помош и гардеробата што ја даваме на сиромашните семејства и на децата кои што посетуваат градинка во рамки на друг проект, таа гардероба подлежи и на персонален данок, а ние имаме фактура на која што е платен ДДВ. И демек ние требало да платиме на тој износ, требаше да платиме дополнителен данок, односно персонален данок, бидејќи сметале дека тоа е добивка на семејството, така го квалификувале. Се согласивме, се договоривме, плативме персонален данок, меѓутоа од таму добиваме повторно записник дека е сега немате платено на време данок, сега ќе платите дополнително прекршок за тоа што данокот не ви е на време платен. Thank you.
ќе испратиме барање до Уставниот суд. Да, донесе одлука за времено запирање на работа на сите граѓански здруженија, фондации и политички партии. На 5-годишнината од смртта на Мартин Нешковски, шарената револуција го обои Скопскиот плоштад во црвено. Тој начин на комуникација кој што го воспостави студентскиот пленум со тогашната владеачка гарнитура, во тоа разобличување на нивната, на нивниот идеолошки екран, го прифати шарената револуција, усвари понатаму. И сега во една ретроспектива кој ќе видиме, тоа е исклучително битно заради тоа што нели шарената револуција и луѓето што партиципираа во шарената револуција беа нарекувани хулигани, насилници, деструктивци и луѓето што партиципираа почнаа да носат маички, да се себе нарекуваат: „Јас сум хулиган, насилник, меѓутоа имам барање упатено кон вас“. Погрешно е, погрешен е начинот на кој што ги креирате и водите политиките. Кога се случуваше шарената револуција, имаше една цела машинерија притисоци насочени против секој слободоумен граѓанин кој самостојно се појавил на тие протести. Мислам уште од тогаш се наговестуваа работите. Луѓе беа во домашен притвор со денови непотребно. Бевме сведоци на студенти и студентки приклештани на земја со раскрвавени лица затоа што се нашле на протестот во погрешен момент кога полицијата решила да почне да приведува. Не е дека имавме проблем само со институциите, бидејќи не е дека само институциите се обидуваа да го запрат тој граѓански отпор и тие граѓански движења. Тие имаа и свои соработници во медиумите, имаа и свои соработници во други граѓански движења кои што се формираа од после и кои што беа контраграѓански движења. Медиумите им помагаа со тоа што објавуваа информации, лични информации кои што во принцип не би можеле, не би смееле да се објават, како што се наши адреси на живење, наши матични броеви. Така што кршејќи ги нашите права му помагаа на режимот во остварување на својата цел, односно заплашување и оневозможување на движењата граѓански. Нема ништо посилно од обичниот граѓанин кој излезе на улица. Поради тоа ќе победиме. Ние чекаме одговор од институциите за овој цел прогон оркестриран. Ние чекаме мислење дали тие кои доаѓале во нашите канцеларии дошле основано. Дали тоа што го работеле било воопшто по прописите? Дали било работено професионално, етички и согласно сите стандарди? Дали имало злоупотреба на службена должност за вршење на политички притисоци? Бидејќи многу е важно ова поглавје за граѓанското општество да се заврши формално, да не остане да виси во воздух. Тоа деяние значеше упад во слободата на говорот, упад во правото на здружување, беше дискриминаторска и така натаму. Нас ни предизвика сериозни материјална и друга нематеријална штета и ќе инсистираме за оваа хајка да си понесат одговорност институциите и актерите.